По повод верскиот празник Три светители, денеска во новиот духовен храм во изградба Свето Преображение Христово, лоциран во источниот дел на градот, беше поставен и осветен Светиот Крст. Чинот на осветување го изврши владиката Иларион во сослужение со свештеници од Кочанскиот црковен храм, кој му се заблагодари на семејството Илиеви за несебичната помош при нејзината изградба. Овој храм е посветен на Преображението Господово, 19 август се празнува. Овој храм ќе биде духовно место, каде што сите луѓе, како што реков, ќе доаѓат, ќе му се молат на Бога, ќе му благодарат на Бога и ќе просат и ќе молат од Бога се што е потребно за духовно и телесно здравје. Овој храм ќе биде дом Божји, каде што благодата на Светиот Дух ќе ги стоплува срцата на многумина, многу боготрожители ќе се сретнуваат со Господа, многу луѓе ќе се сретнуваат со Господа и ќе се нахрануваат преку Светата Евхаристија, но исто така и во овој храм ќе се извршуваат свети тајни, крштевање, венчавање, каде што овој храм ќе биде еден духовен центар, кој што ќе ги прибира луѓето од овој крај на градот, кај што се најмногу бројни, бидејќи како што знаеме дека Кочани досега е со еден храм, кој што не ги задоволува потребите на верниците, а веќе со изградба и осветување на овој храм, понатаму до завршување на храмот и во Драчевик, посветен на Светото Благовештение, и тој храм ќе ги прибира од таа страна верниците, така да сметаме дека со овие два нови храма и стариот храм посветен на Свети Ѓорги, ќе ги задоволиме духовните потреби на верниците. Со изградбата на оваа нова црква, чии темели беа поставени пред повеќе години, верниците од источниот дел на градот наскоро ќе добијат духовен храм во кој ќе може да ги извршуваат своите верски потреби, при што нема да се изложуваат на дополнителни трошоци за патување во централната црква. Во престојниот период ќе се работи на доизградба на црквата, расчистување и уредување на просторот околу неа и создавање услови за фрескописот.